ми дојде и те препејов. Старото време до нас те прати, името твое сите не собра. Шега за шега да ти се врати. Секој си е и терпео со соседот, секој си е и терпео со жената, и терпео, и терпео, душо весела, и терпео, и терпео, душо весела. Добро ни дојде и троман пео, на средини ти да си ни здраво, шега по шега нека се редат, седете криво, судете право. Секој си е и терпео во куќата, секој си е и терпео во живота, и терпео, и терпео, душо подбивна, и терпео, и терпео, душо подбивна. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Уш бе! Уш бе! Уш, Стопан Кино! Ајде! О! Уш бе! Ајде! Уш, Стопан Кино! Ајде! Уш! Не, бре, не, ич да не правиме муавет. Ама, дедо Владика, што да правиме? Ја ли да ве уча, зошто сум везел? Ами кој неќе, бре, дедо Владика? Ајванче, со сила не можеме. Е, не можам и јас. Кај се чуло и видело, бре, владика без магаре, а? И како да влезам в село, пеш, да ми се смеет народот? Трчајте в село и доведете некое магаре да ме личит. Трчајте, бре, зашто ако се размавам со патерицава, еден жив не ќе остане. Каде бе, лудовата? Шо е ова работа? В Прилеп поче да ги однесеме пријателиве дома. Ако се умира, барем дома да си умрат. Аман бре, до умирање ви дојде. Ами зошто? Со пео краставици садевме, па криви излегоа оче. Море, и нашите си го заслужија. Лажи го еднаш, два пати, купи волна, не платија, купи волна, ќе ти ја платиме. Е, па не се може повеќе. Ја гледате оваа планина? Душа ни пукна додека стигнавме. А околу наоколу се бело. Волна колку да сакаш. Цело море. Ај сега грабајте од волнава, џабе ви ја давам, рече. Се излажаа луѓево, искокнаа волна да собираат. А тоа да не ти биди волна, туку облаци. Бре, што убаво лета, како птички, како пеперутки. Ги гледам и си мислам, летаат како да се ангели, господој. Море, и за малку кај Господа ќе отлетаа. Се испокршија, за никаде се направија. Тики, ако стигнеме живи и здрави дома, арно ќе биди. Ај, со здравје, оче. Со здравје, со здравје. Ај. И Ај. Абре, кај ви е попот? Попот? А? Угоре, ба. Се одложуваш за три ока ракија. Купи си море, батко, сапунче. Ем да ти се слади лепчето, ем да не си го јадеш суво. Море, ќе си лапна ја едно. Е, пари, пари, пари. Пари, да. Чубо мириса не баре џунџуле, море. Ајде, земете. А, види ми се, ајде, сапунче. Е, треба да ќе ти ги изгори. Е, бива, ама да го изедеш насуво. Ќе си го опука сенки, алва. Ем требата ќе си ги измие од мазникот што го јаде ланска година кај тебе. Го видов бачка Пеја ланска година во Прилеп. Офука цел сандак. Тики цела година после не посака леп. Аман бре! Али ги даваш за јадење, стрико, а? Лели си сторил ниет? Земај само и јас да видам некое вајде од облокот. Море, ќе видиш кој ќе почни да му излегува сапуница од подопашникот. Еј, еј, бацко Митре, јас ќе си лапна уште една. Ајде, бе, биле толку убави, сам ќе си ги опука двете. Сина, о, гледалца. И ја ќе опука едно. Е, ќе опука. Пари, пари. Колку за удер. Ај, ај, ја ќе изеде едно, ај. Е, луѓе. Што е тоа, е? Тој бацко Пејо. А? Туба моја, бацко Пеја не го познавате? Инџирчиња, чешмиња, моничиња. Купете ефтино давам, само да ги продам. Шамичина, џунџурчина, звирчина. Уф, бре, ашлачиште. Санким бацко Пејо те праве. А ми не можеше посилно да ми дувнеш, бре? Мало ми е свирчево. Белило и црнило, еве белило, еве црнило. Зарем толку малку белило ќе си купиш? Три оки ти треба за да си го покриеш газерот на котлета. А ти па купи си едно сапунче, дури вие уште не го изеле. Како што си се миеш ката ден, до другиот Ѓорѓовден ќе ти траи. Е, ми с кој инаку му мирисаш на бацко Пејо? Едноставно и не душа и мирисот на пазовите на чичок Митра, де. Е, ми му се можи. Знае како да го прави тоа мирисањето. Симиџиња, ава. Стопанка. Само ти не се веселиш, бацко Толе. Овој пари фани се на ороно, ба муе. А, ти би се фанал, тики, ваа муава не те пушча. Али ја, море, не су го пушчала, пушка не ве вркнала и двајцата. Тики му е страв да не си ги искини пинците. Што ќе чини сетнем без пинци, бос како татар. Абе, на друго оро со се ванал, ја бре, и ќе си го игра до крај. Тики им го гледа сеиро на ние наму. Си ги даваат паричкине за царот во Стамбол, сенки мајка им го родила. Ѓурѓово лето, лето, пролето, све е зелено, све е весело. Кога ми дојде денот Ѓурѓовден, сите се моми се собираја, се собираја, ни шалка прават, ем се лулаја, ем песни пејат. Лело, лело, и. Мома се ниша, момче ја гледа, ем туку вика: Полегнишајте. Ама зганжена, бре, земјата грејт кај газит. Ајде, мори кючук Митро, ајде! Да не ми падне, да се утепа. Лело, лело, и. Не, не, Алуш, синко, не давај да пушта пара. Царот на Стамбол декшава. Зерем еднаш ко ќе кондиса во морјово, ќе вапцат турманот. Ами, ќе му го вапца, мюдире ефенди, оти да не му го вапца. Ами, и тебе со ти го вапца. Така, мори Митро, така. Аферим. Елај, мори коконо, да топлиш овој веленцето, седи бакалум. Абе. Отур, отур. Ќе седнам. Ем локум да мезиш, ја. Оти да не седна, затер на царо. Локум? Машалла, машалла, машалла. Каде е попот, бре? Попот каде е? Попот! Владиката! Ти треба магаре. Реката! Магаре, да. Попот. Абе, попот, бе, будала! Попот! Баце, остави го, бре, баце, тоа ти е трето. Ба ми, де ќе ти го дада. Не го дава. Сум запознат да го изеде, ќе го изеда. Туку, дали можеш да ми даеш едно геврече да го потурне? А, геврече, ај сега и на гевреци, бе, навртете се. Не давам, бре, не давам и не давам. Не, бе, почна да подзастанува во грло. Што ти е, баце? Абре, ова почна да излегува, бре. Низ уши. Кој како низ уши, под опашникот, бре. Ај, ај, ја, и, ја. Еј, ама ни ги сурдиса, бацко Пео, мевовите, како ингилисто се да смејале. Ле, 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 чешма. Ле, ле. Ле, ле, чешма. Море, Пејо. А најде ли, мори? Е, на другозина, по другозина, во перница, соборина, а бара, не ја најдо. Хаљуш наживо ќе ни одери кожинката. Е, туде. Ајде, ајде. Попот, попот. Каде е попот? А, па, тој е тук, табор. Ајде. Еле, ама резил, не ќе можам в чаршија да се покажам. Цел град ќе ме има на подбишега. Мариовците му го изеле сапунот. Е, ама ум. На Мориовци сапун ќе му продавам. Те. Ајде, Трајко, ајде, сенќи им смен да родиш. Ајде, пушчај лирата, зарем нема тебе да те чека царот на Стамбол? Ај, ај, пустиња нема. Како нема, бе? Нема, нема. Има, има. Пуштиш лирата и одиш на рад, галиш Трајковица. Ме галел тој мене, Аљу, синко, току кога си бе лира, а сеа со стара пара. Ти бре, Трајко, бре, ти бре! Ти со таков арслан како Пеја твој, треба сам да пулниш средното дупка, не пак да губиш лирата. Не, тој арслан ме запусти. Богородичке, мајчичке, направи некое чудо големо, Богородичке, мајчичке, чувај не од оган. Шо е, бре? Шо гледате? Богородица жива су ви ја донел, не да ја гледате, Чест да и правите, свеќи да и палите. Богородичке мајчичке, чувај не од оган. Богородичке мајчичке, направи некое чудо големо. Богородичке мајчичке, ајде. Богородичке мајчичке, чувај не од оган. О, машалла, машалла. Да ти се 1000 години, мидир ефенди. Лира нема. Ама еве су ти ја донел Богородица да ти ја плати ѓезата. Јарно, ама што да правим со тој нишан, бе, Пејо? Ќе ја чуваш, мидир ефенди. До султанот во Стамбул ќе ја пратиш. Аферим. Аферим, Пејо, аферим. Алуш евлад, земи тој нишан, носи зади чадорот. Да чуваме за султанот во Стамбул. Ете така, мидир ефенди. Евет. Даде Богородицата, сега треба да платиш ѓезата. Аман, мидир ефенди. А, ја, ја, зашто султанот сюрѓун ќе тера ако не платиш? Кажи, бре, Мусо, што вели законот? Кој не ќе ја плати ѓезата, сюрѓун ќе оди. 101, 101. Аман бе, мидир ефенди, ама Богородицата види, бре, Мусо, што кажи законот за тој нишанот, не? Со Богородица не се плаќа ѓезата. Ја, виде ли, бре, Пејо, ќе терам сюрѓун ако не платиш. Ти треба да полниш средната дупка. Ти, Сулјо, гледај да направи некој марифет. Ајде, бре, шејтан. Ајде. Е, Сулјо, Сулјо. О, леле! О, леле, отидо! Изгоре! Пуши, палане маре! Палане маре! Пече раката! Пече раката! Пече раката! О, курбан ќе правам! О, курбан ќе правам! О, помагај, помагај! О, немој, бури, така ќе давиш, бури, на раката, маре, ово! О, не, тука, маре, подолу, подолу. О, подолу, така, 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 така. О, ми тромори. О, ми тромори, вода, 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 уште. О. О. Така, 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 Ајде, се тука. Сакаш да ми кажеш? Ќе ти кладиме, мајке, ќе ти кладиме, Трајко. Силни, толку те боли. Барем да беше листо расолниште. Е, така, вода, вода, е, така. Ќе те пигне. Златна рака имаш, мори. Мори ми те подолу. О. Полека, полека, сам. Е, така. Боли, боли. А, ништо, ништо. Е, така. Еве, Алјуш, кардаш, ја ќе ви те излеча. Помагајте ми, сестрице. Мачкајте каде ќе стигнете. Дај, овде малку, овде, е, така, така. Е, некој го фанал горна нопаче, аба це Пејко. Е, Бог да му ја прости душата. Не, не клепано умрено, тики нешто друго си има случено. Јали па допрва ќе се случи. Владиката! Дедот владика Битолски, ем со двајца ѓакони иди. Musa evlat, sen de Sülo. Liraları toplayın ve saraya götürün. Yoksa o şeytan bizimle ortak olur ve hepsini alabilir. Hadi çabuk, hadi, hadi. Müdür efendi, liralar yok. Bu büyük delik boş. Ајде, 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 Мусо, ајде, немој да пукниш, немој да пукниш срцето. Зарем полно беше дупката, а? Како празен, бре, Мусо? Полн беше. Нема, мюдюр ефенди. Жеми очиве, на, ептен празен. Е, а можеби Богородица си ги прибра пред да му паднат в рака на она ѓолиште од Битола. Аха. А може и каменот сам си гртнал. Како море Богородица крадела? Како каменов голтнал? Оти мене не голтна, а? Ја. Е. Bak, bak işte, olmaz. Е? Ја. Не голтна, виде? Море, море хајван, море хајван. Ти да не крадеш, бреј. Е, мидире ефенди. Сюле евлат, сечи главата. Хајде. Хајде, хајде, хајде. Ама, мидире ефенди. Хајде. Ама јас ја платив гезата, еве, Сулјо ми е сведок. Кажи, Сулјо. Bir, iki, üç, dört, beş lira. Плати? Така е, мидире ефенди. Плати. Абре, луѓе, бре! Абре, не во владика на кајдиен, двајца ѓакони магарето му го ноза, бре, ајде! Ајде, ајде. Абре, ајде. Ете го, дедо владика. Ете го, дедо владика, ете. Ете го, дедо владика. Леле, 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 црно ми било напишано. Али вака се пречекува дедо владика, море, алјази, извалкани, испосрани. Плачите, бре, плачите, бре. Викајте, бре. Оти сме сурдисани. Сите Бацкопеоне сурдиса. Ете, вака ќе му кажеме нему. Пео е виновен што сме си вакви. Трајко, и ти, Аљуш Кардаш, по мене. По мене. Да. Застанете овде и викајте цело Мориево да одзива. Што, што? Викајте, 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 плачете. Да викаме, а? Викајте. О, леле, о, леле, леле, леле. Така викајте. О, леле, леле. Sen de söyle. Söyledim ya. Liraları doğru saraya. Yoksa o şeytan uzaktan kokuyor ha. Знаеш шо? Реков јас. На другиот Ѓурѓовден бидат повеќе. Туку јас правам еден љатифе, сега ќе смеам владиката. Така. Де бре, де бре, Мариовци, што ве нашол, та сте зркнале, божем некој ве коле. Плача дедо владико од тебе, ајле парички си им собирал и јајциња, и коковчиња, и прасенци, и сиренци, и зелници, и мазници. Евој, поп Петко така ги научи со плачење да те набркаат. А, така, така, поп Петко. Ќе те проколнам во пеколот, во најжешкото ќе вриеш. По гоедата ќе акаш кога ќе те распопам. О, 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 о. Луѓе, дедо владика. Ај! Е, како така ќе си го распопел дедо владика? Ами што се, ќе си биде ја пустиња. Порно да не служива ако не се попади. Еде, еде, друго чаре ќе ти најде дедо владика, де. Ќе ги најдам, ами што? Ами, ти кој беше, бре, синко? Пео ме викаат. А? Дедо владика, и троманецот ме прекаруваат. Машала, машала, името ти убаво и прекарот не ти е грд. И што е најважно, мантијата на поп Петко таман ќе ти се фати. А, каде се криела мечката, а, барав планиње. Е, вој Пео те курдиса, затоа ќе му ја даваш мантијата, ти ќе, ако отвора ваа камарава, ќе видиме кој е крив и пред Бога и пред човециве. Ти, ако можеш да не ја отвораш, поп Петко. Али јас ви ги јадам коковчињата и прасенцата, бре, што само еднаш годишно ќе поминам низ Мариово и зими тоа. А вој Пео те матоса, тој те маслоса така. Али ја ќе се укренав глава против тебе, дедо владика, глава да си нема на рамена. Ете, вие нека кажете. Кажи ти, бре, Трајко, што ти направи тебе, ем што ти е син? Кажи. Ме изгоре, ме изгоре, владика, мрсата ми ја испече, ме алоса. Види, види и мене. Еве, ова е раката. Дедо владика, дедо владика. Нас не натера сапун да јадеме. Па сега каде да одиме, само ме ори пушчаме. Ко сте плитки во црква. Не, па водото. Прилепчани ги умре, ги испокарш. А мене Богородицата даде, а чадорот запали, олмаз. Олмаз. Па, свој дедо владика, како знаеш ти, мајка ти. Мир, мир, чеда Божи, мир. Ами што не кажеш, море, поп Петко, што ти бил алот, а не ти си се развикал, божем ти гори мантијата. А ти така, а? Со оган си се послужил, од оган ќе изгориш. Запалете го, на крст расплете го. Ај, ај. Еде, не така, дедо владика. Првин да ти баца рака, како што е редот. После ќе си зборуваме. Е, така де, дедот владика, после. На пејка влакно да не му паднит од косичката, зарем тој прави тоа што му прават нему. Ете толку. Еми, баци му првин рака на дедот владика, бачко Толе. Нема ја кого да бацува и што да бацува и кога да бацува. Пувчицава си ја бацува, со неа су венчан, а. Сум ја слушал јас таа историја, Тики, после за тоа. Ќе видиме кој ја погани црквата Божја. А сега да му пресудиме на овој ашлак. А, дедо владика, ја му пресуди. Влакненце да не му паднет од косичкана. Ете толку. Кој си ти што се мешаш во Божјите работи? Абре, ако си ти дедот владика, јас су Толе. Еми, ако си Толе, не си митрополит. Цонејце, не пушчај многу, знаеш? Прав е, бацко Толе, прав е. Не можеме наживо да го гориме бацка Пеја, греотичка е. Ако погрешил, нам ни погрешил, не на туѓи човеци. Туку, еве јас што му смисли. Е, што де? Да го нападиме од Мариово. Али ти се мили воа, бацко Пејо. Ем, луѓето ќе научат некои трошчени од тебе, ем и ти ќе изучиш некој друг занает. Е, тоа ти фана место, бре, Митро. И фана, и фана. Тебе да ти остане. Ама има и друга беља, бре. Али вака! Али без муле ќе ме пушчите да ода, па цело Мариово да се резили? Али сте виделе, али сте чуле некој Мариовец да шета без муле? Е, не, не, јок, прав си е бацко Пејо. Е. И таа не ја бива. Е. Баце Пејко, Мариовец без магаре, тоа ти е ко поп без брада. Ете така. Е, така е, како владика без крст. Така е, така е. Без муле не ода. Ама и без погача и без пагурче не си ода, така да знаете. Еј, бацко Пејо, за погача и за пагурче колај. И петленце ќе ти испржа. Ама за муленцето? А за муленцето, го сакам муленцето од поп Петка. Одамна ми се има ванато поп Петко. Ја мајката! Е, што бе, Петко, што? Али најдоа му на сипмажишчева, али не најдоа, Тики, за едно муле ќе сме се срамувале. Ти да мачиш, мори, али сетнем ти ќе ми отпрлиш едно муленце. Ја, ја ќе ти го позајмам мојот прлјак. Бацко Петко, што ќе ми ти за едно муленце токму по табир. Само од баце Пејка да се ослободи. Ја, гледај го. Ај. А нагласиме, али не а нагласиме? А нагласиме, а нагласиме. Тики, сега да си поиме во крчма на бацко Цолета и како што е редот, да се напиеме. Ајде, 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 Цолејце! Ај, ај. Море, луѓе, ами јас? Ајде. Море, анатема ќе фрлам на вас, еј! Ни леб, ни вода не ни дадоа, не пак јагне. Што си мислиш сега, дедот владика? Ќе чекаме да сврши таењево или ќе одиме во крчмата на Цоле? Што си мислам, а? Еве што си мислам, еве што си мислам. Не знаете ни да блекнете, бре. Еј, да беа други на ваше место досега, на перници ќе седев и ореви ќе крцкав. Ајде, ајде, туку да видиме кај онај таму, белки оставиле нешто за јадење. Тики, Пејо евлат, е, Пејо синко, ко ќе одиш во Битола да здравиш кајмакамот. Е, еве ми ти и овој лирата. Е, речи од Мидур ефендија даде. Ха, бујрун. А, знаеш шо? Да ги здравиш и тој ченгиите од кафето на Спанаќа, демек. Ќе здравам, ќе здравам. Ама знаеш, низ Битола само ќе помина, ќе замина. Одовде ќе удрам во Солун, а оттука во Стамбул кај царот. Е, дури потоа ќе се врата во Прилеп кај Рампана. Кажи, мајче. Е, на мрава да не стапнуваш и ерба пич да не се правиш. А, зарем некој ќе ми те отранчи? Мирна глава сабја не ја седи. А? Кажи. Јас само од едно се плашам, Пејо синко, да не ти го украде некој муленцето на поп Петка. Е, и тоа, и тоа. Да нема. Е, да си бе едно машко. Јали да го нема вој Цолета. Со тебе ќе си кини со бацко Пео, па човеци ќе се изнагле. Пео, синко, да ми ти стави мајка едно нишале. Од душмани и од магии да би те чувал. Остави, како ништо, ма како ништо, ле, бре. Болест ич не те плаша, здрав си, ништо не те парка. Море. Але имаш, море, една игла да му го дупнеме у шарето. Што зборите, бре? Чакичева, чакичева. Абе, какво чакиче, бре, што зборите, бре? Ајде, бе, ајде, бе. Ајде, абе, бе, бре, какво, абе, ај. Ама, зар на одење ќе ме дупите, море, ајван, абе, не дам, не дам. Ајде, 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 ајде. Трон да крвта ќе пуштам. Трон да ќе дупнам и готово. Море, какво дупење, не дам. Абре, мажиште си, а што си? Е, не су мажиште, пуштајте, бе. Тут бе, ајде. Ајде, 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 ајде. Тут имаш, беге, бе. Ајде, ајде. Ај, ај. Ај, бацко Пејо. Што ни беше убаво со тебе? Ем си плачеме, ем си се смееме. Токо ни огрди селово сеа без тебе. Де мори, де мори, чичук Митро, олкави рониш, ќе врати жив Алла Пејо. Нека мине сюрѓунот и тамам. Хајде, хајде. Biz saraydan döndük efendim. Ha, orada bırak. Tamam. Çok iyi. Е, ајде. Хајде. Хајде сега да се поздравиме. Хајде. Ајде, Пејо, синко. Да вардиш да се покриваш ноќе да не ми настиниш. Ајде. Ајде, и да порасниш тоа. Ајде. Не, бе. Ајде, со здравје. Еми сега, бре. Еми сега, бацко Пејо, ќе речиме задната. А после, како што е адетот, ќе ти даеме мегдан 100 чекори и ќе те падиме со камења и со дрва. А, тоа од стари ни останало. Е, адет, адет, адет. Ајде, по пет. Во име Отца и Сина и Светога Духа. Амин. Ете. Дај го мулево. Учи го, учи го. Ајде. Ајде, Свете, чекај. Качи се, бе. Ајде. Ајде, качи. Оп! Така, да. Ајде. Ајде. Ајде, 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 опа. О. Ајде, ајде. Ајде сега. Еден. Еден. Два, три, четири. 98, 99, 100. Е, од тоа, овде, овде, чуш. Готово? Готово. Али сте готови, вие, бре? Готови! А? А, сега, ајде! Ајде! Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван. Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван, за да видиш да не капе таванот. Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван. Кап, кап, капчунко, за да видиш да не капе таванот, за да видиш да не капе таванот. Мокра перница, дупната лубеница, кап, кап, капчунко, дупната лубеница, мокра перница, дупната лубеница, кап, кап, капчунко, дупната лубеница, мокра перница, дупната лубеница. Городица.